Венецијанската комисија не вели. На мојот избор за председател јавно се обрзав на одговорно однесување и еднакво близок до сите граѓани. И во таа смисла, пред мене и пред вас стои огромна работа, бидејќи поделбите кај граѓаните по сите линии се уште постојат. Ова го истакна шефот на државата Стево Пендаровски на неговото првогодишно обраќање во собранието. Тој притоа говореше за законот за јазиците кој, како што истакна, е еден од најкоментираните закони, особено по ставот на Венецијанската комисија, кој според него беше прочитан преку политичка и етничка диоптрија. Венецијанската комисија не вели дека законот е спротивен на нашиот устав, бидејќи за тоа воопшто не е надлежна. Исто така комисијата не вели дека на албанците им се дадени премногу права. Напротив, не истакнува како пример на држава која оди и подалеку од инаку високите европски стандарди во оваа област. Меѓутоа, врвните европски правници со право забележуваат дека нашата држава во овој момент не поседува капацитет и ресурси да ги имплементира тие стандарди во судските и управните постапки. Со други зборови, какво фајде од законот ако неговите одредби останат само на хартија? Старите поделби не ги надминавме, истакна Пендаровски, но исто така оцени дека очекувањата на граѓаните за владењето на правото не се исполнети. Без малку три децении сме независна држава, а ниту еден политичар или бизнисмен не заврши за решетки, а кај граѓаните влада е мислењето дека само луѓето кои немаат релација со некоја власт одговараат и за минимални кривични дела, истакна шефот на државата. Тука без намера да навлегувам во нечии политички програми и идеи, сакам уште од сега јавно да ви порачам на следната власт. Веднаш по изборите, спроведете прочистување и кај судиите, и кај обвинителите, но прво кај нас, политичарите. И за секого за кого нема логично образложение, како со државна плата станал милионер, треба веднаш да следи не оставка, туку кривична постапка. Влезот во НАТО го оцени како историски успех, а според истиот модел порача да се работи и на преговорите со Европската унија. Во делот на надворешната политика рече дека прв приоритет се добрососедските односи, но посочи на актуелниот проблем со Бугарија, во која истакна дека правото да се зборува македонски јазик е надвор од секаква дебата и тоа е завршен историски процес. За регионалните иницијативи на Балканот рече дека не смеат да се сватат како замена за евроинтеграциските процеси, а се осврна и на идеите за размена на територии за кои рече дека тоа не се добри. Со должна почит кон сите оние кои имаат поинакво мислење за разговорите меѓу Белград и Приштина, овој свој став го имам кажано и образложено на сите странски државници со кои се имам сретна до сега, а се разбира, тоа му го соопштив и на председателот на Србија, и на председателот и премиерот на Косово. Решението за меѓународниот статус на Косово треба да придонесе и да ја зацврсти регионалната стабилност и безбедност. Пендаровски се осврне и на се поголемиот проблем со иселувањето на младите, потоа за загадувањето на воздухот и животната средина, но и за неспроведувањето на пописот. Рече дека предстојните предвремени избори мора да се спроведат на фер и демократски начин. На првото обраќање на Пендаровски говорот го следеа пратеници од сите парламентарни групи, а присутни беа и представници на државниот врв, судската власт, верските поглавари како и дипломатскиот кор.